Една важна јубава целина од градот Битола прочуената битолска стара чаршија. Од почетокот на 19-ти век па некаде до 60-тите бројот на занаетчиски дуќани во битолската чаршија бил значително зголемен. Повеќе од 20 дуќани имале берберите, бојаджиите, воденичарите, железарите, калајджиите, катранджиите, кујунджиите, налбатите, опинчарите, папуджиите, сарачите, симитчиите, столарите, терзиите, ткачите, кюркчиите. Тој период таа достигна својата златна епоха каде повеќе од 20 дуќани имале и абаджиите, бочварите, јажарите, јорганджиите, ковачите, кожарите, лебарите, леблебиджиите, месарите, млекарите, самарджиите, чевларите, дзвончарите. Поради групирањето на занаетите од една бранша многу делови од чаршијата ги носат нивните имиња како кај гајдаджиите, кај казанджиите, кај кожуварите, кај кујунджиите, кај леблебиджиите, кај мутавджиите, кај опинчарите, кај рогозинарите, кај сарачите, кај собаджиите, кај дзвончарите. Сите овие делови тогаш подсетува на минијатурни панагјури каде секој дуќан представуваше еден вид изложбен пано преполн со соодветни производи.